Во локалната музеј-галерија на град Кавадарци, во организација на градоначалникот и Советот на општина Кавадарци, денеска беше отворена изложбата под наслов „Архитектурата и стопанството во селата во Тиквешијата“. На триесетина застаклени паноа беа сместени околу 160 фотографии специјално направени за оваа пригода и цел. На почетокот на присутните им се обрати директорот на музеј-галеријата Петре Камчевски. Да ја посакам добре дојде и да ја најавам изложбата насловена како „Архитектурата и стопанството по селата во Тиквешијата“, која што излезе како резултат на неколку истражувачки проекти кои што ги реализиравме во последните десетина години. На изложбата се представени архитектурата, стопанството во селата, во пределот на селата кои што гравитираат во висорамнината Витачево, во етничкиот предел Бошавија, во така наречените горни села или во кавадаречкиот дел од Мариовско, понатаму во подолината на Дреновската и Фаришката клисура и така натаму. На изложбата, покрај фотографиите од архитектурата, представени се, односно од куќите во овие села, представени се трла, амбари, плевни, фурни, воденици и така натаму. Автор на концепцијата на оваа изложба е колегата Јанев Трајче, етнолог, а фотографиите ги изработив и јас. Нешто повеќе за изложбата, на која што се представени повеќе од 160 фотографии, а има и графички претстави на селата во одредени периоди од нивното постоење. Потоа за изложбата и за импресиите од тоа што фотографиите го доловуваат, зборуваше познатиот екологист и пред се љубител на природата Томе Лисичанец. Секаде каде што одам, многу сакам да ги сликам и куќите, манастирите, плевни што има и се што е во врска со опстанокот на нашиот народ, кој што без држава, 1000 години роб, успевал да опстане, и тоа од оноа што го имал пред себе и околу себе во една дива и немилосрдна природа во планинските села. Тоа ме восхитува, ме восхитува инвентивноста на народот, како успел да изнајде начин и можности да искористи се што било пред него и до него. И дрвата, и земјата, и каменот, и стоката, се го претворал во градежен материјал, се го претворал во алишта, во, овај, алатки за домаќинствата, за опстанокот, што навистина е многу импресивно да се согледа, особено од денешен агол, од денешните можности што ние ги имаме, во споредба со оноа што нашите предци, нашите родители ни го оставиле како сведоштво за нивните, да речем, за нивните усилби да опстанат. Посебно остава впечаток што, освен борбата за опстанок, они вградиле и ни оставиле спомени и за своји уметнички достигнувања или доживувања на животот, разни музички инструменти, разни носи, овај, разни, овај, па да речам и фрескописство, и икони, и иконостаси, така да насекаде каде што одам, секаде сум се восхитувал од инвентивноста и од уметничките дострели на нашиот народ.